треба да се направи национална стратегија за да се предвидат и да се надминат сите предизвици кои ги носи пазарот на трудот во земјава. Постои голема дискрепанца, односно тоа што се бара од бизнисите и кадарот и професиите кои што се нудат. Беше истакнато на панел дискусијата која се одржа на Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово на тема «Предизвиците и перспективите на пазарот на трудот, односно транзиција од образование до вработување». Значи, нашето сознание се дека има голема дискрепанца во пазарот на трудот. Тоа што се бара од бизнисите не е тоа точно што се нуди. Во поголем дел, секако, има и тоа што се бара конкретно. Друго е што, освен тоа што се образуваат младите во универзитетите, на пазарот на трудот се бараат се повеќе и меки вештини, тие soft skills што ги викаат, кои што се многу важни. Може да сте добар професионалец во вашата работа, да немате меки вештини за да успеете како професионалец. Значи, има голем јас и треба по-добар, по-генерален пристав. Значи, сите актери да се вклучат во решавање. Дискутирање прво, правење стратегија национална и потоа решавање на проблемот. Затоа што еден од погорливите проблеми во државата е невработеността, особено на младите. Па и затоа доста мигрираат за работа. Да, нашето искуство е дека фалат кадри од техничките науки, фалат кадрови од природно математичките науки, фалат тие кои што се на некој начин повеќе барани во пазарот со вештини за да може да се научи и во текот. Знаете, универзитетот е предподготовка. Вие потоа се усовршавате и се специализирате и на самиот пазар на трудот. Ми тоа предходно треба да биде изграден профил кој што има таква можност и способности да се согласи со пазарот на трудот. И тука е голем предизвик. Какви квалитети излегуваат од средното образование и од високото? На жалост, квалитетот е опадјачки, како што и може да приметите. Ние имаме над 2/3 од студентите кои што добиваат стипендии и тоа се фондации кои што добиваме од централната влада. Субвенциите ги алоцираме за стипендии. Тие најдобрите ги добиваат стипендиите и тоа во категорија кој што се доминантно во техничките науки. Се помалку во овие обшествени науки кои што ние ги имаме масовно произведено, но се надеваме дека ќе оди на подобрување перманентно овој процес. Панел дискусијата организираше Универзитетот на Југоисточна Европа во соработка со фондацијата Фридрих Еберт Канцеларија во Скопје.